Советот на општина Кочани денеска ја одржа 39-тата седница со седум точки на дневен ред, на која е усвоен предлог буџетот на општина Кочани за 2024 година. Покрај тоа беа усвоени и предлог одлуката за извршување на буџетот на општина Кочани, потоа предлог одлуката за висината на девизен и денарски благајнички максимум за 2024 година, предлог одлуката за утврдување на вредноста на бодот за платите на државните службеници за 2024 година, годишниот извештај за користење на средствата од резервите во буџетот на општина Кочани за 2023 година, како и предлог одлуката за изменување и дополнување на одлуката за организацијата, делокругот и начинот на извршување на задачите на општинската администрација на општина Кочани. Во своето завршно предновогодишно обраќање, градоначалникот Љупчо Папазов даде содржаен осврт на реализираното во текот на годината, како и на севкупните активности во изминатиот 12-месечен период.